3800 починати од ковид-19 и над 130.000 заразени од почетокот на пандемијата до денес. Секој ден умираат по тридесетина луѓе и се заразуваат нови 1500. А Филипче, наместо да трча да набави вакцини, тој на државна сметка лета со хеликоптер од Скопје до Прилеп. Единствена држава сме во светот која има добиено повеќе вакцини од донации отколку што набавила. Да не беа донациите од Србија, немаше да можат ниту лекарите и медицинскиот персонал од ковид центрите да се вакцинираат. Провизиите ги ставија на прво место, а здравјето на граѓаните не им е ниту на ум. Скандалозно и срамно е ова што се случува во нашата држава. Пред се главна причина е неодговорноста, неспособноста и корумпираноста. Затоа да се спротивставиме на срамот и скандалите. Ве повикувам на протест пред Министерството за здравство, утре, сабота, во 11:30 часот, да го измиеме срамот на Филипче, оставка веднаш. За тоа има 3800 причини.